Целата помош која ЕУ ја доби од Кина, вклучувајќи маски и тестовите, и биде доставена на Италија, која е најтешко погодена од епидемијата со коронавирусот, соопштија од Европската Унија. Кинеската помош е насочена кон Центарот за координација на итни случаи, кој одговорен за дистрибуција на опремата. Кина не заборави дека во јануари доби помош од Европската Унија. Денес ние сме во центарот на пандемијата и потребна ни е заштитна опрема. Кинеската влада минатата недела во Италија испрати медицинска опрема, но и лекари за да помогнат од државата во борбата со COVID-19. Пекинг исто така испрати опреми на други земји членки на Европската Унија. А италијанските власти ја разгледуваат можноста да воведат построги забрани за движење, откако поратоците на телекомуникацијските компании покажале дека и натаму на улиците има премногу луѓе. Во Ломбардија, регионот кој е најмногу погоден од епидемијата, 40% од луѓето и натаму слободно се движат, велат од италијанското министерство за здравство. Предходно, италијанскиот премиер Джузепе Конте најави дека државата ќе остане во карантини по 3 април, датумот кој беше првичен рок за да се спречи понатамошното ширење на заразата. Овие податоци ни беа отстапени од телекомуникацијските компании. Никој не ги проверува граѓаните во манирот на големиот брат. Лекарите од клиниката за инфективни болести во Дженова соопштија дека со експериментален лек успешно излекувале 79-годишно лице кое било заразено со коронавирусот, како што соопштија од болницата. Станува збор за лек кој првично бил направен за да се третира ебола, а по две недели минати во болница заздравува новороденчето заразено со коронавирус, јави италијанските медиуми, додавајќи дека бебето веќе е отпуштено од клиниката во Бергамо. Бебето било родено на 11 февруари, но на 3 март било примено во болница заради висока температура. Потоа се покажало дека тоа и неговата мајка се позитивни на коронавирусот. Бергамо, градот кој се наоѓа на северот на Италија, е еден од најзагрозените во земјата и во него се регистрирани најголем број на заразени смртни случаи. Бројот на загинати од вирусот во Италија денеска се искачи на 3400 лица, а повеќе од 40 000 се заразени.